Беше тоа на 18 април 1903 година, кога загинал Константин Кирков, македонски револуционер-анархист, член на тајниот терористички кружок Гемиџи, кој ги извел познатите солунски атентати кон крајот на април 1903 година во Солун. Кирков прво ги минирал цевките низ кои поминувала вода и газ кај така наречената Серска железничка станица во Солун, а потоа фрлил една бомба помеѓу луѓето пред Гранд Хотел. Загинал при обидот да ја крене во воздух телеграфската станица во текот на солунските атентати, а тоа воедно бил и неговиот последен атентат. Кирков бил влюбен во убавата внука на собственикот на тогашната солунска Отоман банк, Алис. На 18 април 1920 година во Тетово е роден Томо Софрониевски. Како припадник на работничкото движење во 1938 година бил и член на Комунистичката партија на Југославија. Тој бил еден од организаторите на Народно-ослободителната борба во Тетово и Тетовско. Ја извршувал функцијата секретар на Комунистичката партија на Југославија и бил член на воениот штаб на Комунистичката партија на Југославија во Тетово. Подоцна бил политички комесар на баталјонот Орце Николов и командант на военото подрачје за Кичево и Тетово. По ослободувањето извршувал разни општествени функции. Бил председател на Сдруженијето на борците од Народно-ослободителната војна на Македонија, носител е на партизанска споменица 1941 година. Починал во Скопје на 18 ноември 2007 година. Беше тоа на 18 април 1933 година, кога од рани зори е нападната полициската станица во Пијанис од последната пијаначка шетана во водата Дончо Христов. По ликвидацијата на 9 српски жандарми, четата е обколена од страна на засилени српски жандарски сили од околните места и во неравна борба загинуваат последните вооружени горостаси на тогашната внатрешно македонска револуционерна организација во регионот на Пијанец. Неравноправната борба била копна и за уште 20 на српски жандарми и 40 на повредени од страна на српската власт. На 18 април 1941 година со одобрение на Германија, единиците на 5-та бугарска армија со 6-та и со 7-та пешадитска дивизија ја започнаа воената окупација на Македонија. Беше тоа на 18 април 1987 година, кога е роден Иван Тришковски, македонски фудбалер. Бил прогласен за најдобар фудбалер во македонското првенство за 2007 година и најдобар македонски фудбалер во странство за 2011 година, додека настапувал за кипарскиот клуб Апоел. Тој е активен репрезентативец на Македонија и моментално се наоѓа на 8-то место по бројот на настапи за репрезентацијата со 67 одиграни надпревари. Со македонската репрезентација учествувал на Европското првенство 2020 година. На 18 април 1991 година Собранието на Република Македонија донесе одлука за промена на името на радиотелевизија Скопје во Македонска радиотелевизија. Беше тоа на 18 април 1996 година, кога Република Македонија и Република Руанда воспоставиле дипломатски односи на ниво на амбасади. 18 април е меѓународен ден на спомениците на културата и локалитетите.